во денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Средствата за локален пат до Тетовска Луковица Министерството за транспорт и врски ги префрли на сметка на Општина Желина. По 30 години се очекува напролет да започне асфалтирањето. Полицијата изрекла 41 мерка за неправилно паркирање, а пајак службата подигнала 19 возила. Утре ќе се организира Бадникова поворка и прослава на градскиот плоштад, а вечерта традиционално ќе се одржи маскенбал. Денеска министерот за транспорт и врски Благој Бочварски оствари средба со градоначалникот на Желино Блерим Сејдиу и разговараа за инфраструктурните проекти во општината. Министерот најави дека и годинава во земјава ќе бидат изградени над 110 километри автопатишта. Средствата за локален пат до Тетовска Луковица Министерството за транспорт и врски ги префрли на сметка на Општина Желино, за која пак оваа делница досега не беше приоритет за да ги искористи парите добиени од Светска банка. По 30 години борба на жителите се очекува напролет да започне асфалтирањето, но за колку километри ќе бидат доволни одвоените 15 милиони денари, ќе се прави проценка поради варијацијата на цените на градежните материјали. Министерот Бочварски тврди дека ќе биде завршен поголем дел, додека за остатокот градоначалникот Сејдиу повторно ќе побара помош од владата. Со овие средства ние ќе реализираме, значи, првиот дел од локалниот пат. Тој локален пат е поскап поради тоа што е 6 километри и тие средства нели нема да можеме да ги реализираме целиот проект, но сме за благодарени на министерот, на претходничката што овие средства ни беа префрлени, пошто со овие средства прв пат ќе се гради еден локален пат во ова село, пошто нема досега асфалтирање. После ова, ние со министерот разговаравме и спремни сме да почнеме со изведва ова година со петте локални патишта што ги добивме како општина преку Министерство за транспорт и врски од Светска банка. Се работи за локален пат Палатица Узурмиште, Копачиндол, Желино 2А, Требош и ако останат средства, пошто не се знае од сега, ќе се реализира и патот Желино Палатица. Експресно реагиравме на решавање на прашањето на реализација на локалниот пат Луковица, каде што веќе средства да се префрлени на наменска сметка на општината и општината во наредниот период ќе направи ревизија на проектната документација и ќе распише тендерска постапка, а паралелно со тоа ќе течат и тендерските постапки во Министерството за транспорт и врски за реализација на останатите приоритети кои што ги даде Советот и Општината Желино за реализација на останатите локални патишта. Одговорот на тоа колку од тој пат ќе се реализира, дали целиот, дали, ја верувам, поголем делот од делницата ќе биде реализирана, ќе го знаеме тоа до крајот на тендерската постапка, кога и градежните фирми и оперативи ќе ги дадат своите понуди. Министерот Бочварски за оваа година најави изградба на 100 километри автопатишта во земјава. Ние оваа година започнуваме големи инфраструктурни проекти, какви што немало во историјата на независна Македонија, можам да кажам, од преку 110 километри автопатишта. И ова не е само зборување на празни фрази или голи дискусии, туку на дело покажуваме како треба да работиме во делот на инфраструктурата. И ако сме подготвени да изработиме преку 110 километри автопатишта, и тоа е делницата секако која што ги интересира граѓаните на регионот, Тетово Гостивар, Гостивар до Кичево, Требеништа, Струга, Кјафасан и Прилеп, Битола, тоа покажува дека оваа влада и такако е подготвена да реализира големи капитални проекти. Деталите за подготовките за најавената утрешна Бадникова поворка во Тетово ги открива еден од членовите на Организациониот одбор, Дарко Гавровски, во разговор за телевизија Киси Менада. Тој зборува и за долгогодишната традиција на маскенбал во градот.
Како ќе се прослави Бадник во Тетово, разговараме со Дарко Гавровски, истражувач на Тетовското минато и еден од организаторите на прославата. Дарко, што се подготвува оваа година во Тетово? Па оваа година Бадник во Тетово ќе биде посебен. После две години пауза од организирањето на Бадниковата поворка, која не се организираше заради короната, се враќа назад Бадниковата поворка по улиците на Тетово, но тоа што се потрудивме како граѓани на Тетово, еден вид организационен одбор, е што дадовме предлог да се организира посвечено оваа година. И токму за прв пат покрај Бадниковата поворка која ќе оди по улиците на Тетово, Бадниковата поворка се поминува покрај плоштадот, врти низ целиот град, се враќа на плоштадот, ќе организираме, за прв пат се организира и една голема свеченост, каде што ќе се собере народот во Тетово, тетовчани ќе се соберат заедно да го прославиме Бадник во очи на Витлеемската ноќ, кога го чекаме сите раѓењето на Христос. На градскиот плоштад ќе се организира, ќе има значи бина со во која што ќе направиме нешто да биде како еве во Скопје, ќе биде како најава, како здравичар што има. Значи ќе се обратам оваа година јас, каде што ќе се осврнам на историјатот на Бадник, ќе им посакам убави празници на сите присутни. Ќе испеам мојата песна „Ја го љубим Тето“, а потоа ќе има голем концерт, едночасовен концерт, музички концерт, познатата тетовска група Триото Шербет, каде што ќе го забавуваат народот собран на плоштад, организиране се топли напивки за сите присутни, организирани се подароци за дечињата кои што ќе бидат на чело на Бадниковата поворка. Тетово мислам дека е единствен град кој што има маскембал во вечерните и ноќните часови, нели, за Бадник. Има многу ентузијасти кои што со деновија подготвуваат маската. Ти еве на твојата Facebook страна имаш избор на најубава маска. Какви се маски до сега имаат тетовчани? Колку се иновативни во изработката на маските? Тетовчани Бадник вечерта одели, затоа не се викаат коледари, туку се вика Баднибабе. Се маскирале вечерта наспроти Божиќ, а не утрината па да бидат коледари, така да ете таа традиција ке нас од таа мера се зацврснала што потоа премине и на повозрасните да се маскират. Јас сум инаку и на администратор на Facebook група која од 2009-та помно ги следи маските во Тетово и ставам слики по албуми, значи има 2009-та, 2010-та, никој може таму да ги гледа за идеи за маскирање за оваа година. Значи ги имам од 2009-та сите маски ставено по фотографија, па бирам и најдобра маска, само таму може да се види. Па се како што се сите вржани со Facebook и со социјални мрежи, порано излегувае луѓе на улица да ги гледаат младиве како се маскирани или во кафичите одеа сите, па да се ги видат туѓите маски какви се. Сега буквално оваа моја група е показател како другиве како се маскирани, сите одат вечерта таму да видат кои се како се маскирале тетовчани, така да е убава традиција која што не треба да згасне. Така да ќе го држиме овој верскиот дел кој што е со Бадниковата поворка. Но би сакале да го задржиме и традиционалниот дел кој од нашите баби и дедовци, останата тоа е маскирањето за Бадник. Се разбира, нема да изостане и традицијата ручек, посен ручек за Бадник, дали со риба, дали со комад со купусче или комад со прасли, нешто ќе се направи. Оравчиња, коштанчиња, да се закитат во вратите се со дубој гранчиња, а и ќе чекаме деца да дојдат кај нас на врата, како во старите времиња, да дојдат на врата маскирани тајфи на деца кои што ќе пеат и ќе го означат Христовото раѓење со песната „Кој што спие нека стане, нека меси колачиња, ако нема колачиња нека даде коштанчиња, ако нема коштанчиња нека даде јаболчиња“, и така се надоврзува. Се до крајот, каде што вика, ако нема ни тоа, нека даде све што има, Бадња баба. Така да, среќни празници, Христос се роди, на вистина се роди, и за многу години празникот нека ни е. Кој што нема каде да прослави, дојдете во Тетово.
Во продолжение следуваат информациите од билтенот на СВР Тетова. Вчера околу 8 часот и 50 минути во блок 87 во Тетова, полициски службеници на СВР Тетова лишиле од слобода 34-годишен тетовец, кај кого била пронајдена марихуана. По документирање на случајот против него ќе следува поднесок. Вчера во 14 часот и 30 минути на улица Цветан Димов во Тетова, полициски службеници на СВР Тетова привеле 30-годишник од Република Косово поради нерегулиран престој на подрачјето. Тој е задржан во полициската станица Тетово за натамошна постапка. 44-годишник од Тетовска Голема Речица вчера во 16 часот во СВР Тетово пријавил дека од дома се оддалечила неговата 37-годишна сопруга. Се преземаат мерки за пронаоѓање на оддалеченото лице. Полициски службеници на СВР Тетово вчера пак околу 18 часот на улица 133 во Тетово лишиле од слобода 44-годишен тетовец затоа што кај него бил пронајден и одземен кокаин. Тој е задржан во полициската станица Тетово и по документирање на случајот ќе му биде изготвен соодветен поднесок. 25-годишна жителка на Тетовско Беловиште вчера во 19 часот во СВР Тетово пријавила дека на улица 120 во Тетово била касната од куче скитник. Ноќеска околу 1 часот на улица Иво Лола Рибар во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 20-годишникот Тетово, кој пред тоа физички нападнал еден од нив додека преземале службени действија. Тој е задржан во полициската станица Тетово за целосно расчистување и документирање на случајот и ќе му биде изготвен поднесок. 57-годишен гостиварец вчера во 15 часот и 50 минути во СВР Тетово пријавил дека 2 часа предходно на улица Никола Парапуново гостивар физички бил нападнат од неговиот 48-годишен сусед, исто така од гостивар. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Полициски службеници на СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи Гостивар, вчера вечер околу 21 часот и 30 минути на улица Гоце Делчев во Гостивар, лишиле од слобода 39-годишна жена од Скопје со времен престој во Гостивар, поради сомнение за незина инволвираност во разбойничка кражба пријавена на 31 минатиот месец во трговски објект на улица Илинданска во Гостивар. Таа е задржана во полициската станица Гостивар и по документирање на случајот ќе биде изготвен соодветен поднесок. Вчера во Тетово од полицијата биле изречени 41 мерка за неправилно паркирање, додека пак Тетовската ПАЕК служба во текот на претходниот ден подигнала 19 погрешно паркирани возила. Секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово и на почетокот на годинава спроведува континуирани активности за поголем ред и безбедност со паркирањето во Тетово. Во рамките на овие активности вчера била преземена вкупно 41 мерка, најмногу за неправилно паркирање во така наречени двојни редови, а пред се на улица Илинданска во Тетово. Покрај ова, заедно со Тетовската ПАЕК служба, биле подигнати 19 погрешно паркирани возила. На сите прекршители изготвени им се поднесоци и тие ќе се соочат со парични глоби, кои зависно од видот на прекршокот, се движат од 45 до 180 евра во денарска противредност. Секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш со апел до возачите да не ги паркираат возилата во двојни редови, во зона на крстосници, на тротоари и на други недозволени места, затоа што на тој начин најдиректно го попречуваат нормалното и непречено движење на другите учесници во сообраќајот и ја загрозуваат вкупната сообраќајна безбедност. На пешаците пак им се советува да бидат максимално внимателни и да ги преминуваат улиците само на обележани места.
Вестите ги завршуваме. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно.